Официјално откажана екстремната велосипедска трка. И покрај големите подготовки и одличните услови кои Штип ги нуди за овој спорт, настанот нема да се одржи, што воедно претставува и лошо претставување на Штип. Ова беше едно од најлошите можни претставувања на Штип и на Македонија, делумно, бидејќи настанот не беше само на локално ниво, туку на балканско ниво, бидејќи имавме пријавени учесници од Бугарија, Србија, Грција, Албанија, Црна Гора, Словенија и Хрватска. Овој спорт е еден од повозбудливите и ризични спортови, но сепак можност за учество на вакви трки имаат луѓе од различни возрасти. Доста млади деца се пријавуваат, еве имавме пријавени учесници од минимум некај 14 години, под тоа не можевме да пријавуваме учесници, значи под 14 години ставивме као долна граница да биде 14 години, па се до неограничено, секој што е способен и што сака да вози и може да вози, да го издржи теренот, да учествува. Имавме, значи, као спорт, годините овде не се толку битни, бидејќи еве имавме натпреварувачи над 30 години, 30 плюс категорија и тоа околу 12 учесници. Инаку трката беше планирана да се вози на патека долга околу 2 километри, со стартна точка од Исарот, а завршна центарот на градот кај хотел Оаза.